Државниот пазарен инспекторат е на терен, забележани се такви однесувања на некои пумпи во пограничните општини, затоа што има голем притисок од соседните држави, каде што цената на енергенсите е повеќе од 40-50% поголема од цената за енергенсите кои што се кај нас. Да речеме, во соседна Србија таа е помеѓу 120 и 130 денари за литар, зборам за дизелот, кај нас е 71 денар. И како резултат на таквиот притисок, ние имаме огромно зголемено количество на трошење на нафта и нафтени деривати и можеби поради тоа во одредени бензински пумпи дошло до недостиг на количините, но од она што сум информиран и избрифиран од страна на Државниот пазарен инспекторат, на целата територија на државата непрекинато се снабдуваат граѓаните, бизнисите со нафта и нафтени деривати. Државните нафтени резерви може да покријат целодневен конзум повеќе од 62 дена. Снабдувањето е, би рекол, повеќе од одлично. Кога почнавме да го рестартираме нафтоводот со нашиот јужен сосед, тогаш на многумина тоа им изгледаше чудно и невозможно. Можам да кажам дека се поминати сите тестови и можеме да го користиме и тој капитал за пренос на нафта и нафтени деривати, но исто така можат и соседите да го користат, да го ставиме на располагање за нивните потреби. Така што Македонија во моментот има стабилна енергетска состојба, е фактор на стабилност во регионот и граѓаните плаќаат цена најевтина во регионот за нафтата и нафтените деривати.